Речи си, секоја емисија посветена за 8 септември на крајот завршува со честитка за подобро утро. Како одминуваат годините, останува впечатокот дека Македонија за овие 32 години никако да порасне. Никако да го направи они клучен исчекор. Што можеме да направиме против девастирањето на вредностниот систем? Како Македонија да го направи тој клучен исчекор? Зошто не се сакаме еден со друг? Дали со љубов можеме да ги убиеме алчноста и ниското? Во овој специјал на телевизија 24 бараме одговори од Чоревски, Митова, Селмани. О, многу има од Кехирику, но најмногу која што одговара долги години е таа одговорен Стефановски од Диво Месо, каде што е еден феноменален актер, Ацо Ѓурчев. Бог да му душа прости, ја вика Европа ве бара. И се прди на Европа за вас. И после 32 години постојано прашуваме. Ќе не биде ли? Секако дека ќе не биде. Секако би сакал ние да доживееме, да тоа го видиме. Меѓутоа јас сум оптимист дека ќе не биде и дека мора да не биде. Немаме друга алтернатива. Се надавам. На некој начин секако ќе не биде и веќе не бидува. Но да се освестиме пред да не биде, пред да нели следиме нели едно фрапантно оцелување на и желба за оцелување што е многу пострашно, желба за оцелување на млади луѓе. Иако никаде не може да биде дома, ова ни е дома.